Почитувани медиуми, почитувана јавност. Даниела Арсовска, која е позната по негрижа за граѓаните, негрижа за народните пари, сега беше на праг да предизвика епидемија со птичјиот грип. Даниела Арсовска, заедно со коалицијата СДС, ДУИ и Левица, со кои ги тера сите матни сделки, се заинтересирани само за интриги и за лакно избегаа да бидат причинител за птичји грип и епидемија во целиот град. Арсовска, поддржана од СДС, ДУИ и Левица, само ги менуваше директорите на Скопската зоолошка градина, која е обележје на Скопје и на цела Македонија, а единствено што требаше да направи е само да назначи професионалец. Но што направи таа? Скопската зоолошка градина ја претвори во еден хорор филм, каде за помалку од 3 години направи помор и таму починаа повеќе од 40 екзотични животни. Установа во која пратат само инциденти. Сепак, доколку не се ангажираа институциите во зоолошката, ќе се случеше катастрофа од невидени размери. Здравјето на граѓаните и здравјето на вработените во оваа установа е пред се. Сметаме дека институциите реагираа навремено и професионално. Постапката со евтаназија на животните кои имале близок контакт со заболено животно, во кое се утврдил вирусот, е постапка која е по сите стандардизации и таа се практикува во сите зоолошки и е дел од регулативите во ЕАЗА. ЕАЗА е Европска асоцијација за зоолошки и аквариуми. Апелираме до Арсовска да прекине со продукција на лаги и хорор филмови. Доста Арсовска, поддржана од СДС, ДУИ и Левица, ги малтретира скопјани. Намерите им се јасни и се препознаени од сите. На неспособната Арсовска се гледа крајот на владеење со Скопје, а потоа следи одговорност.